Играѓаните на Македонска Каменица се подготвуваат за денот на дрвото. Подружницата која што гравитира во склоп на подружницата Голак Делчево работи на припремање на локациите за засадување кои ќе бидат пошумени во оваа 10-та акција Ден на дрвото. Садници ќе бидат обезбедени претежно од расадникот на подружницата Голак во Делчево, меѓу кои бел и црн бор и багрем. Како се одбележува денот на дрвото во Македонска Каменица и дали сами си произведувате садници или ги добивате од друго место? Па, како и во речиси на подрачјето на цела Македонија, и тука за денот на дрвото обезбедуваме локации кои се на соодветно место за пошумување на подрачјето на Каменица. Главно во последните 4-5 години колку и се одвива денот на дрвото, ние сме задоволни и од површините, и од бројот на садници, и од одзивот на население, и што е најважно, и од прифатеноста на самите садници. Годинава денот на дрвото, по мои најнови информации, ќе биде негде сред втората половина на ноември. Веќе одбравме две локации, главно идеме со бел и црн бор и багрем на места каде што тоа природно и едав во еколошките услови го бараат. Садници се обезбедуваат главно од расадникот на подружницата Шумско стопанство Голак Делчево во Делчево и еден мал дел, култивирани заедно из населбата, набавуваме од другите расадници низ Македонија, главно што се во склопот на македонски шуми. Мора да се напомене дека денот на дрвото се одвива како акција веќе низ години наназад, координирано со локалната самоуправа, со училиштето, основното и средното училиште пред се, бидејќи учениците се повозрасни. Одзивот на населението организирано главно од местото каде што се врши пошумување, околното население, локалното би рекле, зема одзив. Еден дел пензионерите се организираат и, како една карактеристика, на неколку наврати, на 2-3 години, во јаловиштето, старо јаловиште од рудник Саса, под организација на рудник Саса, се засади околу 5 хектари под багрем, значи една би рекол депонија, едно јаловиште од рудникот се веќе култивира и тоа е една изворедна работа која во соработка со македонски шуми, нашата подружница и рудникот Саса ја завршив. Во општина Македонска Каменица ќе се пошумува на три локации, на место викано Падарница, Слечиште, Полет и Луковица. За сите заинтересирани кои што сакаат да земат активно учество во 10-та акција Ден на дрвото за садија својата иднина, во средата ќе им биде обезбеден бесплатен превоз.